Македонците во Македонското министерство за надворешни работи, барем во највисоките ешалони, се малцинство. Ова може да се забележи од податоците кои се јавно достапни на нивната веб страница. Албанци, турци, срби, власи и само по некој македонец се наоѓаат на челните позиции на македонската дипломатија, во време кога македонскиот идентитет и јазик се цел на напад на Бугарија. Председателот на Македонскиот дипломатски синдикат, Дабиќ, за Алфа вели дека квалитетот е оној кој треба да биде во врвот на министерството, а не причина да биде етникумот. Но, како што вели тој, во последниот период се чини како првиот човек на МНР, Османи, да ги маргинализира македонските дипломати. Квалитетот не гледа националност. Значи, би требало на вистина најквалитетните да го водат министерството, односно да бидат во раководството. Но, она што се забележува, особено последните три години, е дека голем број кадри, зборам за високи дипломати, амбасадори, директори, кои се етнички македонци, се маргинализирани и турнати на страна, би рекол, и пасивизирани. Според Дабиќ, малиот број на раководни функции на македонските дипломати е бидејќи како е државата, така и МНР е партизирано. Втората работа е дека, да, точно е дека квалитетот треба да исплива на површина. Првата причина поради која не испливува е ова што спомна сега. Втората е, знаете, ако земете дека секој министер бира кадри во кој има најголема доверба, испаѓа дека министерот Бујар Османи нема доверба токму во македонците. Односно во македонските дипломати, високи дипломати. И тоа е нешто што последните три години е навистина евидентно. И тоа е оно што потврдува партизацијата во МНР, ја потврдува и приватизацијата, би рекол, од страна на министерот, бидејќи знаете високите дипломати, односно директори ги бидат министерот лично. Од 13 највисоки функции во внатрешната организација на Министерството, само тројца се македонци, односно Државниот секретар, Директоратот за економска и јавна дипломатија и Директоратот за НАТО и политичко-безбедносни прашања.